реконструирана влада, смени, промени и што може да се очекува од новиот владин состав на Илинденска број 2. Во наредните минути ќе разговарам со универзитетскиот професор од правниот факултет Борче Давидковски. Професор Давидковски, се чини дека нема сериозни промени, туку само смени во гарнитурата, владеачката гарнитура. Алијанса на албанците влезе, Алтернатива и Демократскиот сојуз ја напуштија владата. Што добива, а што губи Ковачевски? Па видите, нашиот народ кажува голем промет за работувачка нула. Фактички, колку сега, као што стојат работите, сега испаѓа пак, се очекуваше 72, сега добиваат 64 со 64 од прилика. Ако тоа беше целта, мислам дека можда ќе има малку постабилно мнозинство, бидејќи во постоечкото имаше тие огнени, те други трети кои што седеа на две столиците и беше лабаво мнозинството. Сега барем за носење нормални закони ќе има нормално мнозинство 64, али тоа се подразбира сите да бидат присутни пратениците. А знајќи го нашето однесувањето на нашите пратеници, не верувам дека повторно ќе се кугори со кворум. Основна идеја по мене, мислам дека била дека ако има 72, уште 8 полесно ќе се добие. Очигледно таа идеја сигурно ќе пропадне. Изборите нормално вонредни, нема вонредни да има, сигурно ќе има редовни следната година. Но се поставува прашање дали во Македонија еднаш ќе ги утврдиме стратешките интереси, како што е влез во НАТО, разрешување на економска криза, пандемија, здравствена криза, енергетска криза. Ние 30 години све сме у некоја криза. Според мене, се дур двете водечки партии во Македонија, од македонскиот блок, не постигнат одреден консенсус за овие стратешки цели и интереси, ние ќе тапкаме во место и што многу години ќе останеме ова како што. Нема шанси, например, како 80% уставот, еве, например, и до година. Еве сега, ако не се обезбеди, до година победи ВМРО. Пак ќе немаат 80. Значи ли тоа, а преговорите у новембар не можеме да ги почнеме ако не го смениме уставот, односно бугарите не ги ставиме во уставот. Професор Давидковски, дали опцијата е можеби формирање на широка влада или техничка влада која би била со мандат од 3 години, да речеме, со основен или главен приоритет да се протуркаат стратешките прашања и да се забрза процесот околу отворање и затворање на поглавјата со ЕУ, а при тоа и да се протуркаат и уставните промени? Јас мислам, ако со помош на странците, бидејќи очигледно кај нас странците многу може да влијаат и на позиција и на опозиција, ако се постигне едно потпишување на еден општ стратешки консензус за одредени стратешки прашања, тогаш веќе е техника дали ќе биде поддршка на оваа влада, еве например да се ВМРО да гласа за уставните измени, или за некои стратешки закони кои што ни се потребни за отварање на преговорите кои што у новембар треба да ги отвориме. Или пак да се иде на некоја експертска или концентрациона влада, кај што или експерти независни, мада во Македонија тешко да најдеме такви, или пак од сите политички партии да бидат внатре, се со цел стратешкиот интерес. Ние едниот го исполнивме, влеговме во НАТО. Вториот интерес, да се разбереме, кога може во Словенија да се општ консензус, поготово и во Хрватска општ консензус се направи за влегување во НАТО, во Европската унија, ние Македонија останавме се уште на слеп колосек, бидејќи нема елементарна разбирање за оние што се стратешки цели. За иднината на Македонија зборуваме. Не зборуваме за нешто друго. Гледате каква ветрометина е, што се случува и во Европа, особено на Балканот. И затоа бугарите не шамарат кога ќе им текне и како што сакаат. Доколку ние сме внатре
Натре имаме кохезија меѓу сите политички чинители за стратешките интереси, бугарите сигурно вака нема да се однесуваат со нас. Дали не мислите дека можеби беше преизбрзана или помалку и недобро осмислен потегот на премиерот Ковачевски со, како што тој најави, реконструкција и окрупнување на мнозинството? Сега веќе не е ниту гаши, не ја дава веќе таа безрезервна поддршка во однос на уставните промени. Испостави своја сметка како услов за да кренат неговите пратеници два прста. Ја гледам и други, по еден што се пратеници одметнати, не знам дали се од Алијанса или Алтернатива, не, и тие испорачуваат одредени услови и ние формално сите, барем од албанскиот блок, кажуваат... Да не го заборавиме и крилото на така наречените огнени. Да. Сите формално правно се за евроинтеграција, значи ќе го гласаат уставот ако треба, а формално бараат да влезе албанскиот јазик формално као втор јазик, да овие предмети што се овие завршени предмети што се монструм и така натака да се прати до европска, тоа не ми е јасно како тоа правно би се извело, до Европска унија да прати експерти да се преиспитаат предмети. Тоа се завршени предмети, правосилни. Не ми е јасно правно како ќе изгледа, но и тоа и тие гледам ги има барање што се ставени. Во секој случај ние треба да ја гледаме големата слика. Овие се маргиналци, бараат нешто колку сега се во ситуација, мојот глас е битен, па нешто да политички поени да добијат. Битно е ние во Македонија, македонските граѓани да ја видиме големата слика. Дали сакаме во Европска унија или неќе? Тоа, веќе и народот му е преку глава више. Гледате, од 80% веќе анкетиве што кажуваат, веќе заложбата на македонските граѓани или вербата во европската интеграција веќе испод 40%. Тоа за 5-6 години дупло е смалена. Значи, веќе сите стануваме скептици дали сме кадарни. Очигледно со овие политичари не сме кадарни за да земеме да сериозно да настапиме, за да ги направиме реформите во сите области, за да можеме да аплицираме пред Европска унија. Нашите танталови маки, ако го смениме уставот, почнуваат дури во новембар, кога ќе почнеме да ги отвараме и затвараме поглавјата. Ова до сега е се политиканство. Тогаш ќе биде на вистина и сериозни закони да се носат и сериозни реформи да се прават. Токму тоа ќе биде главниот приоритет. А ако немаме консензус помеѓу сите политички чинители, тоа ќе биде само трошење време и живци на народот, бидејќи, гледате веќе колку што гледам, ни телевизија сака да гледат, ни ништо, гледате јалови расправи, празен парламент, еден на друг се реплицираат. Која е поентата? Поентата е да е предизборие, па ајде некои политички поени. Тоа е едноставно да се одоговлече. Уште недела, 2-3, ама со тоа целта не се постигнува. Ако имаме цел, се разбира. А ако немаме, да кажеме, ќе станеме слепо црва тука, па како ќе биде. Поготово што еден од новиот сега коалиционен партнер, изјавата на неговиот лидер беше многу по мене симптоматична, кога рече доколку не се случи европскиот пат се стопира, тогаш може да се активираат и други принципи, други работи, евентуално државата да се прекрои, па албанскиот блок да иде со другите, со Албанија или со не знам со кој, не знам што му беше идејата, како дали да се дели Македонија, дали да тој дел од Македонија само да иде во евроинтеграција, а ние останатите тука да останеме тука. Не ми беше јасна изјавата, но ако влегува во власта, мислам дека треба и таа изјава сериозно да ја образложи председателот на Алтернатива. Пред да си подадат рака Ковачевски и Таравари, лидерот на Алијанса говореше дека владата предводена од СДСМ и ДУ е корумпирана. Како сега ќе функционира триото Таравари, Ахмети и Ковачевски? Па видите, ке нас во последниве 20 години
Од прилика политичкиве партии се борат за Гола власт. гола власт, своите партиски лепачи на плакати, подржувачи да ги удомат у јавната администрација, видовте веќе е кол балон, кога да е ке пукне и тоа, бидејќи никој не прави реформи. Нема политичка волја ние да правиме некоја сериозна реформа во јавниот сектор, и едноставно и потоа нормално колачот се дели помеѓу разните министри и јавните набавки, корупција и така натака. Сите оние негативни појави што сите ги констатираме, и од странство кои што не обсервираат и тие ги констатираат тие негативни појави и овие мува не ги лази, битно им е да земат гола власт и да идат без разлика. Видете кој ќе слушнајте дека директор на пензиски фонд, на МЕПСО, на ова пазарот се прави. Па луѓе во забораваат, политичариве, лидериве забораваат дека има институција конкурс, има закони. За да влезете вие, тамо треба да ви се распише конкурс, да исполнувате одредени услови, па да ги исполните, па некој да ве стави за директор на пензиски фонд или директор на МЕПСО и така натака. Тоа нивни подржувачи ќе го стави тамо и гледате, од многу јаки, добри јавни предпријатија ги уништивме. Сите, бидејќи претрупани се од партиски војници и од луѓе кои што не се кадарни да ги водат тие јавни институции. Професор Давидковски, каде го гледате излезот од ова постојана меѓусебна конфронтација на релација Скопје-Софија? Видете, се дур ние тука сме разединети во Македонија, особено македонските партии, ВМРО и СДС, едните да бидат предавници, другите да бидат патриоти, се дур тие не седнат да видат кој е целта, бугарите вака ќе ни прават. Они играат бугарите на нашата разединетост. Сега ВМРО е контра Бугарија, СДС еве бугарите да влезат, еве да почнат преговори, утре ако победи ВМРО и они ќе бидат за Бугарија, СДС ќе биде контра Бугарија. Значи, повторувам, мора да се има одредена стратегија за клучните прашања. Ако немаме тоа, немаме перспектива, а сите наши соседи, сите што ги има, секој ќе испорачува по некое ново и ново барање. За жал, на штета на граѓаните во нашата држава. Ви благодарам за разговорот. Молам. Почитани личи, тоа беше универзитетскиот професор од Правниот факултет Борче Давидковски.